Судиите имаат полна слобода во текот на постапката да бидат, така да кажам, господари на постапката, да. Тие да ја водат постапката, да се фокусираат на процесните дејства, да ги вкрстат фактите со процесните закони и да дојдат до видливо изречена правда. И Европскиот суд за човековите права во своите пресуди нагласува дека не е доволно правдата да биде изречена. Таа треба да биде видливо изречена. Судиите не се закјутени кога станува збор за нивната работа. Тие судат и пресудуват. Важен е квалитетот на нивната работа. Во овие конкретни предмети, особено во предметот на Ивановски, понатаму во предметот на Настеска, може да се види дека судиите не биле независни, не биле непристрасни. Дека на нивната работа влијаеле гласовите, особено на политиката. Гласовите кои што доаѓале, да речеме, во Настеска, судот му дал примат на јавното обвинителство наспрам на обвинетата во конкретната постапка. Така да, квалитетот на работата е важен и важно е тоа што ќе го изречат судиите, бидејќи тие немаат друга форма како да ја докажат својата независност и непристрасност, освен во форма на пресуди и одлуки.